Депонијата Буково станува рак рана за Охридскиот регион. Изминатава недела повторно гореше сметот, а сега иако пожарот е локализиран, има големи количини на природен газ, метан кој гори. Од Охридски комуналец велат дека посипана е земја во количина од над 400 метри кубни, со цел целосно гасење и спречување на повторно разгорување на пожарот. Меѓутоа, состојбата е непредвидлива, бидејќи природниот газ тлее однатре и во допир со кислород се самозапалува. Активистите од Збогум Буково повторно алармираат дека таа депонија е темпирана бомба. Буково е веќе презаситено. Тој проблем го знаат луѓето кои што секој ден таму депонираат отпад. Значи, депонијата, ѓубриштото Буково, не е веќе во можност да прима отпад. Таа станува и опасна за депонирање, а да не зборувам дека таму има луѓе кои што живеат и така натаму. И таа е малте некако темпирана бомба од целиот метан што е натрупан. Джепови со метан, джепови со материи што се распаѓаат. Едноставно е не ризично да се таму оди и депонира отпад. Депонијата Буково требаше да биде затворена уште во 2020 година, но истата е се уште во употреба бидејќи се чека да започне со работа регионалната депонија во Новаци, каде ќе се одлага отпадот од повеќе региони. Министерот за животна средина и просторно планирање Хоџа вели дека моментално се врши предавање на машини и опрема на општините, односно во теке реализација на првата фаза од проектот. На 5 јануари во промоција на проектот најавив дека за 6 месеци ќе заврши целата процедура за подготвителна процедура за објавен на огласот и очекуваме во рамките на 6 месеци огласот да биде објавен и да се избере економски оператор кој ќе го реализира проектот. Екологистите алармираат дека депонијата Буково е најголемиот загадувач на воздухот, почвата и животната средина севкупно и бараат што поскоро да се изгради регионалната депонија. Изградбата на регионалната депонија кај Новаци се најавува години наназад, а истовремено е една од главните препораки во извештаите на УНЕСКО.